Јас сум Јовица Јошевски, одговорен во ВИП за планирање и развој на мрежи. Во минатите неколку седмици ВИП правеше вонредни технички зафати на мобилната мрежа во целата држава, со цел обезбедување на поголем квалитет и континуитет на услугите за нашите корисници. Тие беа спроведени како резултат на одлуката на Агенцијата за електронски комуникации, со која не е продолжено правото на користење на одредени радиофреквенции потребни за обезбедување на мобилните услуги на ВИП. Во овој краток период, екипите на One ВИП беа пред исклучително голем предизвик и со задоволство можеме да кажеме дека на корисниците на мобилната телефонија успешно им е овозможено користењето на други фреквенциски опсези. Процесот се одвиваше во етапи, почнувајќи од Полог, Кичевско, Пелагонија и Охридско-Струшкиот регион, Дебарско, потоа следуваа Велешко, Повардарие и Струмичко, Штипско и финиширавме во Скопје и Кумановско. Покрај техничките зафати на мрежата со цел обезбедување на што подобар квалитет за корисниците, сите корисници со постари СИМ картички со брендот на One имаат можност за бесплатна замена со нови ВИП картички во продажните центри или преку агентите за продажба. Сега сме во последната фаза на овој процес на обединување на мрежите. Доколку користите постара СИМ картичка со брендот на One и користите рачен избор на мрежа, ви препорачуваме на мобилниот телефон да изберете автоматско избирање на мрежа. Доколку од било која причина имате потреба за рачен избор на мрежа, ве советуваме рачно да ја изберете мрежата на ВИП. Сѐ што треба да направите е на главното мени на вашиот телефон да го изберете полето подесување и рачно да ја изберете ВИП мрежата. На овој начин ќе имате пристап до ВИП мрежата и можност за непречена комуникација. Повеќе за вас. ВИП.